80 minute. Haide, spet, ei! Haide, haide! Haide, haide, Alec! Bravo, bravo! Bravo! Haide, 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 haide! Bravo, Castro! Aksi Shamara. Bravo, Moistu! Bravo, Moistu! David go zna, be? Bravo! Hajde! Partija! Trener ti viđa zašto kao prvaci ne bi ga digate raci. Ajde, dečki, možete vi, ajde! Kako se nikada naša koma? Ne, ne znam. Ne znam? Ne znam? 2008. Ajde, golman, ajde! Možeš ti! Bravo! Oh, oh, bravo! Bravo! Koliko je ti? Bravo! Tuka, tuka, tuka! Ne, ne! Bravo! Bravo, bravo! Ajde, napred, napred! Dvajca, dvajca, pazi! Prva! Ide nam! Leva. Ajde, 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 ajde,
Nema da dat gol što. Ajde, ajde. Da, penal fali, ej, alo, bez penala ne si odime. A, bez sramo. Sramo, idi, idi, sramo. Ne, bez sramo. Ajde! Sramo to ova, ej, 2 metra unatra, ej. A ajde, bego, sramo. Ovo nema, ovo je offside. Ovo nema. Ovo ne ni offside, be. Penal, penal, be. Čuli penal, be. Sudi penal, sudija. Sudija, be. Pa penal, be. Se izgubi, be. Sramo, sramo. Ajde, kamen. Da, tu še. Nije, nije. Ajde, bo. Ajde. Tuka, Alek, tuka. Tuka, tuka, eto. Stigaj! Bravo, ajde! Ajde, Kamenčo, ajde! Ajde, ajde! Ajde, babo! Vidi, Rosić! Ajde! Bravo! Bravo! Čud me! Čud! Ne, me stih! A daj, daj, daj! Ajde, ajde! Ajde! Bravo, bravo! Ajde! Ja najmu tu najmu. Posle mene. Kako ne vije sram be, sudi? Sramota, bo ste deca se neka igrat be. Deca se ne neka igrat be, sudija. 2 metra, brat, 2 metra. Ajde, tako fulse ima 6. Ajde, ajde. Ajde, dečki, ušte jedan! Ама и ова беше убав гол. А? И ова беше убав. Само убави голови се. Не, убав. Знаеш ли да е жив? Досадно мој на човек, не знам што да прави. Не знае да суди. Карче! Браво, Карче! Браво! Браво, Бобо! Браво, играч од 99! Ко е овој бе? Добар, а? Нарт, стоп, два комада. Ово е Нарт? Нарт, ајде уше еден! Он ли го дае? Ја пак не знам. Он, он, он. Тука видам каде ка не е усе. Кој бе? Абе како не знае паме? А беше офсайд или не беше? Не бе брат, 2 метра. 2 метра бе, грево таде. Ај кај шо се близко, нека суди! Не бе, уво на место си беше. На место си беше. Колку минути е, бе? Колку? Не, не бе, бе, кај 2 минути, 2 минути. 3, ако има. Не бе, 2, 3, 49 и 50. То, крај е више. Не, ски су, ти играт се. Пушти уште 10. Не, па нека се играт бе, деца се, нека се играт. Наше ли хопи? Ми кажа през 10. 10. Што? Ауце, грешно изведе на ауце. Иначе, јас сум известувачок. Ти идваш цело време? Не, прашува, ако ја отговарам, што ви сте многу бизи. Ама тренерот знае дека ќе бидете таму. Браво, ми ја. И рече ти цело дека Стефан не ти извади, ама ја не ти извади. Ајде се собрете. Оди таму, оди таму. Оди таму. Не, више крај. Диме, таму го вкус. Да, да. Ја не сваќувам се из туалет, ама не станувам до живот. Тога што бидам да мочам, де се случува, да, гумнари. Але! Држи, држи. Држам гумно. Ајде гумно, ајде! Ајде! Отвори ово! Ајде, стануј се, добре.
Ajde. Ajde. Volimo, volimo. Ajde do kraja. Bravo, bravo. Ajde, ajde. Bravo. Ajde, mora da pobedi me, alo! Tuka, bravo, Ale! Tuka! Ajde! Bravo, Уже колку? Уже 50 минути има. Па ќе продолжи заедно 20 минути. Завршено. Не даат гол. Уште 15 минути. Да даат гол чекај. Ајде сега ќе заврши. Ајде Роси, ајде Роси. Ајде Роси, ајде. Ајде. Браво, браво, браво. Браво Роси. Ајде гол. Калмате, ајде. Ајде деца, ајде. Ајде уште еден. Абе, ти кути таму суди како што треба, не збори многу со осу. Ајде, да. Браво! Ајде бе пенал, суди бе пенал! Ке му шепте ој гол, да ја пенал. Но 2.5 си да бе дека. А иначе овој му го помисли на руски пенал от овој. Не си му могу. Да, е така. Да, е, дели бе судија, нема и гајле, дели. А уште значи има време. Што? 21. Не, мисечка преска. 16 рече, 16 рече и 27, 36, да, 43 е. А, кома. Не може да... Ništa! Bravo!